Еј, Роза, можеш ли да ми го позајмиш магнетот на некое време? Мислам дека Краш и јас се размагнетизиравме. Секако завршив со овој магнет, бескорисен. Привлекува само метални работи. Имај на ум дека магнетите, освен што се привлекуваат, можат и да се одбиваат ако ги свртиме половите. Но нели е тоа точно само за металните предмети? Не, тоа е еден од природните закони. Сите работи кои се привлекуваат можат и да се одбиваат ако се свртат половите, тоест на погрешен начин. Значи, ако магнетот привлекува работи, а потоа почнал да ги одбива, тогаш тоа мора да значи дека магнетот некако бил свртен погрешно. Еј, дали некој од вас ја видел мојата лименка? Беше жолтеникава. Роза, навистина почувствував нешто необично. Навистина? Да. Што? Вознемирен сум и збунет поради тоа што одеднаш магично исчезнаа сите мои садови. Па добро. Те молам, кажи ни што треба да направиме за да ги свртиме половите на нашиот магнет, за веќе да не се свртени обратно и веќе никогаш да не одбиваат нешто.